почитуван премиер, почитувани министри, почитувани екселенции, почитувани носители на јавни функции, почитувани колеги, драги гости. Чест и задоволство ми е пред сите вас да кажам дека поводот заради кој сме тука е одбележувањето на два големи јубилеи. 70 години од поставувањето на темелите на македонскиот даночен систем и 20 години од одбележувањето на Денот на даночниците. Управата за јавни приходи е стожер на економските текови во државата, столб на буџетот и основа за спроведување на сите битни државотворни процеси. Нашата основна дејност е наплатата на даноците. Секојдневно, таргетот на оваа институција е обезбедувањето на финансиски средства за функционалност на државата. Стратешката цел не е една, ги има многу. Предизвиците стојат пред нас и сите заедно како колектив сме подготвени и должни да одговориме на нив. Ги следиме европските трендови во даночната пракса, фокусирани сме на модернизацијата и остварувањето на нашата мисија и визија. Посветено ги спроведуваме и ќе ги спроведуваме даночните реформи, затоа што поинаку не знаеме и не смееме. Како главна алка на даночната политика, Управата за јавни приходи со спроведувањето на даночните реформи отвара едно ново поглавје со кое Управата, но и Република Македонија треба да го заземе своето место во меѓународната заедница. Непосредниот и партнерски однос со даночните обврзници е нашиот заштитен знак. Можеби оди тешко, на моменти и безизлезно, но сепак заеднички ги чувствуваме резултатите. Мораме да направиме максимален напор, сите заедно, репресивното да го направиме превентивно, селективното да стане неселективно, правичното да го истисне неправичното. Со околу 1300 даночници, шест регионални дирекции, Дирекцијата за големи даночни обврзници, 17 даночни одделенија, седум даночни шалтери и секако Генералната дирекција, Управата за јавни приходи успешно ги менаџира многуте законски надлежности, почнувајќи од регистрирањето на нови бизниси, утврдувањето на даноците, наплатата и управувањето на долговите, инспекцискиот надзор, едукацијата, поддршката и услугите за навремено исполнување на правата и обврските на обврзниците, детерминирањето на правните процеси, управувањето со човечките ресурси, унапредувањето и надградувањето на информатичкиот систем, како и непречената комуникација со сродни институции и грижа за успешно претставување на УЈП во меѓународни рамки. Модерен контакт центар, нови даночни услуги „Закажи средба“ и „Информа“, зајакнување на капацитетите на мобилните даночни шалтери, даночна едукација на новите бизниси, поедноставување на процедурите за известување и плаќање на персоналниот данок за граѓаните и издавање на предпополнета годишна даночна пријава, воспоставување на систем за евалуација на ризици, развој и реинженеринг на работните процеси со цел имплементација на нов даночен интегриран IT систем, формирање на центар за опоравување од катастрофи и управување со ризик на усогласеност се новитетите кои ќе наметнат принцип на зацврстување на соработката со даночните обврзници од една страна, а од друга страна ќе направат Управата за јавни приходи да биде институција за пример, која се грижи и за своите вработени и за своите клиенти взаемно. Сите нас во наредниот период не чекаат големи промени и реформи и од нас зависи како ќе направиме да изгледа УЈП во наредната деценија. Ова е момент на пресврт и оваа генерација на даночници ја има честа и шансата, но и одговорноста да ја изгради електронската даночна администрација, поставена на нашите основни вредности и најважно, која ќе овозможи брзи и едноставни е-даночни постапки. Во оваа прилика сакам да потсетам дека ниту еден вработен во УЈП не е бренд сам по себе. Бренд е и ќе биде Управата за јавни приходи. Бренд на посветеност, реформаторство, ентузијазам, транспарентност, неселективност и пред се на чесност. Почитувани колеги, темелот на нашата успешност мора да се потпира на коректниот и добронамерен однос со даночните обврзници, изнаоѓање на решенија за нивните проблеми, почитувањето на законите исклучиво по принципот на нетенденциозност, неселективност и непристрасност. Гордост е да си даночник. Секој од нас е лицето на оваа институција. Секој од нас има свој допринос во одбележувањето на овие јубилеи. Секој од нас треба да се стреми да биде дел од статистиката на успешната наплата. Секој од нас треба да умее да се носи со предизвиците кои ќе следуваат. Меѓутоа, едно не смееме да заборавиме, дека во сите подеми и падови сме заедно. Професионалците и вредните, исполнителните и правичните, секој пат ќе предничат за сметка на секој оној кој наместо да ги почитува законските начела и стратешки цели, ќе се втурне во законските лавиринти. За професионалните даночници со интегритет, вратата на Управата за јавни приходи секогаш ќе биде отворена. Цврсто и бескрупулозно ќе се бориме против корупцијата и неплаќачите и во управата и надвор од неа. Секој е обврзан да плаќа данок. Само на тој начин нашите заложби ќе се реализираат, а успехот ќе биде неминовен. Голема благодарност искажувам на сите пензионирани колеги за својот несебичен придонес во приказната наречена Управа за јавни приходи. Голема почит изразувам на сите колеги кои денес одбележуваат 10, 20, 30 и 40 години непрекинато работење во УЈП. Признание одавам и на сите останати колеги чиј работен век трае и ќе трае во оваа институција. Ја поздравувам и синдикалната организација во УЈП, онаа истата која прави покрај работата да не спојуваат и многу други хумани и спортски настани. Согласно програмата за општествена одговорност, изминативе неколку денови помогнавме онаму каде што беше најнеопходно. Драги колеги, на крајот сакам да порачам дека сите сме едно семејство кога станува збор за професионалноста. Младите да учат од повозрасните, а повозрасните искрено и без двоумење да им помагаат на помладите. Ако го правиме ова вака, сите заедно сме на вистинскиот пат. Почитувани присутни, благодарам за вашето присуство и честа на овој ден, на овој наш ден, ден на даночниците. Да одбележуваме уште многу вакви јубилеи, да ја негуваме традицијата и да не заборавиме на нашиот слоган: „Твој данок, твоја иднина.“ Јас само би дополнила: иднината е пред нас, до следниот ден на даночниците зацртаното ќе го реализираме. Нека ни е честит празникот. Ви благодарам.